Дали нашите работници се вредни? И тоа још како. Многу вредни и многу поштени луѓе сме ние, да видиш. Прифаќаме секаква работа, секакви совети. Нашите работници годишно одработуваат по речиси 2000 часа и се на самиот врв. Најблиску до нас се работниците од Малта со 1961, Романија со 1850 и Хрватите со 1764 часа. На кое место сме според бројот на работни часови во Европа? Па што, во средината тука негде. Па пет. Веројатно може и од пет повечко, да. Иако работливоста е таа, нашите работници се меѓу најслабо платените во Европа. Освен Албанија, Бугарија и Босна, сите имаат поголем стандард од нашиот. Нема контроли, нема казни за таа работа. Работникот не е воопшто заштитен. И ако не е, резултатите се тие. Еве сега Џонс Контрол у Штип вика, обеќали 18, а дали 12 или 9 ли дали. И тие што доваѓаат, доваѓаат ради ефтина работна Зошто не? Нема работа, мора да се повинуваат према желбите на газдите. Според анализи на ДЗС, најплатени професии кај нас се во маркетинг секторот, телекомуникациите и снабдувањето со електрична енергија. Најмалку плата, по 2 200 евра, заработуваат во текстилната и кожарската индустрија.